Στοντιόν. Στοντιόν. Εμίσια за вашата истина. Στοντιόν. Добро утро, Македонија. Канал 77. Емисија, како што слушнавте, специјално посветена на вашата новистина, секоја сабота од 10 до 12 часа. Коронавирусот е глобална закана за здравјето и животите на луѓето. Секојдневно се разболуваат и умираат и јадници луѓе. Исплашени сме и шокирани во неверување што се случува. Државите уведуваат вонредни радикални мерки за спречување на социјалните контакти, забрануваат движење, уведуваат полициски час. Најповторуван збор е самоизолација. Останете дома, карантин. Паниката и хаосот ни се пред врата. Учените обиди да се пресече експанзијата и експлозија на вирусот радикално навлегуваат и во економијата. Ке се спасиме од COVID-19, но дали ке ја преживееме рецесијата и глад? Апокалиптични прашања и предвидувања. На удар се светските берзи. Историски паѓа цената на нафтата со тенденција кон 20 долари за барел. Приземјува целосно авиотранспортот. Туризам не постои, се прекинуваат производствените ланци и јадници работници седат дома, се закануваат масовни отпуштања. Модерната економија се базира на два основни столба: потрошувачка и движење. Глобална комуникација насекаде на луѓе, стока и услуги. И двата столба ќе останат како со нож пресечени најмалку во наредните два месеци, според најпозитивните сценарија и прогнози за стигнување на наездата на короната. Што превзема светот, светските финансиски институции, кои мерки ги активираат владите за да се спречи економскиот колапс, глобалната борба со пандемијата и трката со времето за антиковид вакцина не смее да ја заборави и битката против пандемијата на економска криза. На оваа тема денеска ќе зборуваме во наредните два часа. Да ја слушаме прво историјата на колешката Весна Коловска. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Воредна состојба во државата, воредна состојба во економијата која ги затвори угостителските објекти, продавниците, пазарите, а дел од вработените останаа дома. Многу бизнеси се водат од далечина, од софата во дневната соба. Коронавирусот ја забави економијата, а во одредени сектори сосема ја стопира, што особено го почувствуваа малите бизнеси по локалните средини. Први на удар се транспортерите. Камионите на Штипската транспортна компанија Балекс најчесто возеа во Италија, каде дел и се затекнаа со расширувањето на заразата во оваа европска земја. Собственикот Ангел Велинов вели дека неколку камиони се вратени во Штип, додека дел останаа заробени на хрватско-српската граница. Целиот возен парк е стопиран. Не е можности да излегуваме од Македонија со нашите камиони, не може да ја служуваме странките. Камионите кои што се веќе по Европа се заглавени на хрватска страна, ја ние прибидеќи возе повеќе Италија. Камиони се заглавени на српско-хрватска страна, не ги пуштат. Вчера пропуштија неколку возила, а другите остана, тоа по неколку дена витамо, возачите нема што да јадат, што да пијат, нема каде хигиена да одржават и се соочуваме со големи проблеми и со возачите, затоа што тие по 4-5 дена стојат на граничните премини и соочуваме со овој битно дел со одржувањето на хигиената на возачите. Од една болест може да добиат и друга болест. Изјави Велинов. За оваа компанија проблем е и владината мерка. За задолжителна изолација, бидејќи возачите кои ќе дојдат дома, остануваат 14 дена и не може да возат. Од транспортерите ќе зависи дали деновиве ќе пристигне материјалот за нарачка од Германија за штипската конфекција Брајнер. Оваа конфекција со 30 вработени очекува во следните денови да пристигнат материјалите за кои немаат информација дали ќе тргнат кон Штип. Собственичката Емица Неткова кратко изјави дека дали конфекцијата ќе продолжи да работи во следниот период, директно ќе зависи од умешноста на транспортерите да го донесат материјалот во услови на затворени граници, а со тоа и дали овие 30 работници ќе имаат работа.
А од потрошувачката на Германија пак зависи работењето на компанијата Модел Свети Николе. Производството во оваа компанија целосно е наменето за германскиот пазар, кој во услови на пандемија најмалку е насочен кон купување облека. Ова го потврдува директорот Ангел Димитров, кој вели дека до 4 април треба да го испорачаат налогот што сега го работат. Имаат уште нешто да сработат до крај на април, но потоа ќе видат дали воопшто ќе работат. За мај веќе никој не ни гарантира дека ќе имаме нови порачки. Проблемот е што тука веќе во април се менува и сезоната. Значи ние сега ги испорачуваме последните испорки за оваа сезона и од април веќе натаму требаше да почнеме да шиеме за другата сезона. Никој не може да претпостави дали ова ќе се реши за месец, два или три. И кога би ја изгубиле само оваа сезона, компаниите кои немаат некои големи кредити, големи обврски, мислам дека ќе некако ќе преживеат со одредени штети. Но компаниите кои користат кредити ја изгубат целата сезона. Без некоја позначена државна поддршка, мислам дека сите ќе затворат. Изјави Димитров. Околу 700 вработени на мода, која е делумна собственост на германски бизнисмен. Според зборовите на Димитров, ќе можат да сметаат на сигурна една плата во периодот што следи. Меѓутоа, за понатаму е неизвестно. Димитров, кој е председател на Организацијата на работодавачи, вели дека и покрај досегашните мерки на владата, за некои компании проблем е да ја одржат својата ликвидност. А има компании кои верувам дека уште со оваа плата ќе ги затворат фабриките, затоа што ако нема прилив на нивните побарувања, а се во состојба секој месец да чекаат ден или два да дојде приливот за да земат плата, тогаш тие мислам дека немаат никаква шанса да обстанат. Значи за нив и досегашните проблеми од губењето на работната сила по основ на чување на децата дома или самоизолација или карантин, веќе се доволно причина да ја затворат компанијата. Камо ли за оние други проблеми што зборуваме за немање репроматериали или за недобивање налози за идната сезона. По-добрите компанији, верувам дека некако ќе се снајдат. Значи, оние што имат финанска поддршка да ги искористат сите можности за годишниот одмор, затоа што ние имаме годишниот одмор 22 работни дена, че слободно може пола годишен одмор сега да го искористат, а половината да остане за август, ако прогнозите дека јуни-јули веќе би го решили овој проблем со вирусот. И тоа е причината зашто скоро сите европски држави има таква мерка за субвенционирање, особено на придонесите на овие изгубени работни часови, затоа што во Германија најмногу се склучува, тоа ни го кажуваат и нашите партнери, заради намален обем на работа, значи намалена побарувачка, за кој кратат работното време од 8 на 4 часа. Но таму германската влада ги покрива другите 4 часа. Кажа Димитров. Германската влада најави дека на работодавачите ќе им бидат покриени комплетните трошоци за социјалните придонеси за несработените часови. Така, компаниите не морат да отпуштат вработени од работа, а сепак ќе може да ги намалат трошоците. Владата на Малта ќе потроши 3 милиони евра за исплата на дводневна или еднодневна заработувачка за најзагрозените вработени, меѓу 20.000 и 40.000 работници. Грција пак ќе исплати по 800 евра за секој вработен во најтешко погодените компании, како и дополнителни 800 евра за секој што ќе остане без работа од 1 до 18 март, соопшти неделава грчкиот премиер Кириакос Мицотакис. Кај нас некои компании веќе почнаа да им ги минуваат договорите на своите вработени. Други им напишеа решенија за користење на годишен одмор. Во Организацијата на работодавачи некои од членовите планираат да се повикаат на членот 122 во Законот за работни односи, кој предвидува прогласување на колективен годишен одмор, каде се исплаќа плата од 70% од платата за период од 3 месеци во тековната година. Други пак размислуваат да се повикаат на одредбата виша сила, кога работникот не може да ја врши работата и има право на половина од платата, на која инаку би имал право ако би работел. Владата предложи компаниите да подготват свој план за реструктурирање, односно адаптирање на работењето според новите услови што ги налага состојбата со коронавирусот. Најтошки ќе им падне на новите и мали бизнеси, како што се тие што први затворија во огустителството. Нино Сотировски, кој е собственик на пицерија во Гостивар, вели дека додека локалот е затворен, загубите се од два типа. Првиот тип на загуби се финансиските загуби во смисла на немање промет, затоа што фирмата е затворена и воопшто не работи, а фиксните трошоци остануваат, како што се трошоците за кирија, режиските трошоци и така натаму. Тоа е првиот тип на загуби, а вториот тип на загуби може да се јави доколку материјалите кои што ги користиме за подготвување на храната, а доколку се одложи цела работа пропаднат, што ние сме мала фирма и нов субјект на пазарот. Се сомневам дека може да се функционира повеќе од 3 месеци во ваква постојба, кога би биле
целосно затворени и нефункционални за работа, доколку де ние како собственици ги преземеме приватно трошоците на фирмата. Изјави Сотировски. Платите се проблем за компаниите, а неисплаќањето на редовната плата значи неможност граѓаните да можат да ги плаќаат своите месечни трошоци и ратите за кредит. Владата излезе со неколку мерки, како обезбедување на бескаматни кредити, субвенција од фонд од 74 милиони денари за најпогодените гранки, како туризмот, угостителството и транспортот, како и пролонгирање на плаќање на некои од даноците. Вице-премиерката за економски прашања Мила Царовска рече дека мерките треба да им помогнат на други ранливи компании. Не се само овие три гранки, туку сите оние погодени и затоа УЈП рачно ќе ги обработува другите погодени, кои што ќе покажа дека имаат намалена економска активност од минатата година за овие месеци, кои што ќе имаат одреден процент навработени, кои што заради мерките на владата се дома, но при тоа истите тие не се затворени, туку е со намален обем. Јас верувам дека сите сакаат денеска да добијат 100% ослободување од бруто плата. Но дали тоа би било фер? Дали има една земја во светот, во Европа, во регионот, кој што го направи тоа? Да ја погледнеме Словенија, која што е слична по обем, но економски многу посилна од нас. Дали има такви мерки? Нема такви мерки. Изјави Царовска. Таа уверува дека нема да има сериозни последици по вработените, кои во случај да останат без работа, се обезбедени со надоместок во случај на невработеност. Се проценува дека во трите засега најзагрозени гранки, угостителството, транспортот и туризмот, има околу 220 000 работници. Од Советот на синдикатите на Македонија велат дека борбата е да не се загуби нито едно работно место. На сите работници, независно од кој сектор, да може да им се исплати нето плата, додека придонесите да бидат одложени на неопределено време, на моку и да се исплатат тогаш кога ќе се стабилизира стопанството во државата. Сама прво се налага за одлучување на работните места. Кои мерки ги преземеме, пак ќе кажам, заедно со влада и со работодавачите треба да седнеме на иста маса, бидејќи како што знаеме, оваа кризна ситуација ќе помине, ние пак треба да седнеме и заедно да работиме и да предесуваме за нашата држава да биде ликвидна во секое поле и секој сектор. Рече Дарко Димовски, председател на ССМ. Глобалната епидемија ги стави на испит големите и стабилни економии. Македонската економија и граѓаните кои придонесуваат во неа, најголемиот испит го имаа во 2001 година, во време на кризната состојба. Ова со коронавирусот е нов испит. Овој сегмент од емисијата е подготвен од страна на интегрираната редакција на Радио Канал 77 со поддршка на американскиот народ преку агенцијата на САД за меѓународен развој USAID. Мислењата изразени во овој сегмент на емисијата припаѓаат на редакцијата на Радио Канал 77 и не ги изразуваат ставовите на USAID или на владата на Соединетите Американски Држави.